Општина Штип бара партнер за изградба на спортско-рекреативен центар во населбата Суитлак. На површина од 64.000 метри квадратни треба да никне современ комплекс. Станува збор за инвестиција од 4,6 милиони евра, од кои 38% се обврска на општината, а останатите 62% на приватниот партнер. Приватниот инвеститор ќе има целосната обврска да проектира, изгради, да го менаџира за одредениот период спортско-рекреативниот комплекс и по истекот на тој период концесиски да биде предаден во соодветна состојба и финансиска и од аспект на, и од градежен аспект, во состојба онака како што треба за да се пренесе во сопственост и да остане во сопственост на општината. Инвестицијата се враќа за 12 години и толку време со објектот ќе стопанисува приватниот партнер, период за кој на општината ќе се плаќа концесија, но и други поволности. Од аспект на концесиски надоместок се предвидени околу приход од 360.000 евра, но во условите кои се наведени за спроведување на ваква јавно-приватно партнерство, ние предвидуваме и хотелско сместување, во овој случај за период на Макфест, каде што гостите како трошок сместување ќе бидат сместени во тој хотелски комплекс и е предвиден приход или заштеда на општината од некаде 283.000 евра. Физибилити студијата за финансиските придобивки од изградбата на спортско-рекреативниот центар Суитлак денес беше презентирана пред членовите на Комисијата за финансии. Нејзината содржина беше едногласно усвоена со поддршка на членовите и од позицијата и од опозицијата.